Добро вечер, браќа и сестри, Македонци и Македонци. Добро вечер и за македонската полиција. Ние сме вечерва дојдени тука да се слушне гласот и од граничниот премин Богородица, да се слушне крикот на македонскиот народ. Ние повеќе немаме што да изгубиме и решени сме да одиме до крај. Ќе ја браниме Македонија и македонскиот народ. Ние најавивме уредно со блокади, со сенародни протести и еве ја продолжуваме нашата битка. Одиме и пред домовите на одродените пратеници осумина. Меѓутоа, еве вечерва тука да слушнат радосна вест и полицајците. Добар дел од тие осум пратеници се предумислуваат. Нема да поминат уставните промени. Затоа ние го остваруваме нашето легално право на овој протест да слушне и домашната и меѓународната јавност. Мора да ја продолжиме оваа битка. Ние немаме што да изгубиме веќе. Ова е света битка за македонскиот народ, за Македонците. Сведоци сме, сакат да ни избришат се живо што е македонско. И еве сега тука еден повик до полицајците. Немој да малтретирате граѓаните, немојте да пишувате пријави, оти ова е борба и за вас, и за вас како Македонци, оти многу бргу вие тука ќе ги тргнете кацигите и ќе бидете на страната на македонскиот народ. Затоа, како што ние мирно го изразуваме овој протест, очекуваме од вас, не ги слушајте марионетската власт паѓа, се ближи крајот, Македонија ќе победи на 1 декември во Скопје на сенародниот протест. Македонија ќе го каже својот збор. Ова е само загревање, ова е припрема. На 1 декември ќе го видите гласот на македонскиот народ пред собранието. Одиме таму и се останува до конечна битка.